Јас сум Ања Доновска и доаѓам од Куманово. Ова ни е трет пат на IT камп. Јас сум Ане Тоновски, доаѓам од Куманово. Прв пат е на камп? Не, трет. Колку статии имате напишано? Многу, многу статии. Темата оваа година беше баш интересна и преку темата дознаваме за другите народи и нивната култура. Здраво, јас сум Драган Коцев, доаѓам од Штип, од Средното училиште Коле Мехтенин и ова ми е прв пат да доаѓам на Вики кампот и моето искуство до сега е фантастично. Сакам да кажам прво дека многу повеќе деца треба да се заинтересираат за ова. Јас на Википедија до сега имам само две статии, како почетник, мислам прв ден, нели? Ама стварно сум задоволен од искуството и има многу да се надополнува во овој сектор на интернетот и многу млади, мислам дека деца треба повеќе да доаѓаат на Вики камповите. Јас сум Ања Васовска, доаѓам од Кочани и прв пат сум овде. Во овој камп ќе научиме повеќе за преведување статии и за Википедија. Стекнуваме многу нови пријателства, разменуваме идеи. Дојдете овде и уверете се. Здраво, јас сум Софија Ацевска, доаѓам од училиштето Свети Климент Охридски Драчево. Веќе во Вики клуб сум две години и многу интересно и забавно и има многу друштво. За сега сум прв пат во Вики камп Михајлово и исто така јас идам на Игрорна, каде што исто така се поврзувам со темата на овој Вики камп и како што сакам да ја задржам културата за Македонија, сакам и така тоа да го направам дигитално. Имам напишано многу статии и ве поканувам и другите да се вклучите, нови ученици, за да го задржиме тоа сите заедно. Здраво, јас сум Стефан Дошировски, доаѓам од училиштето Свети Климент Охридски кој се наоѓа во Драчево. Јас сум на Вики клубот веќе две години и повеќе и сега сум прв пат тука во Вики камп Михајлово. Zdravo svima, ja sam Tijana Majstorović i dolazim iz Beograda, iz Srbije sam i ja sam inače Wiki ambasadorka Wikimedije Srbije. Prvi put sam u Makedoniji, mnogo mi se dopada, zaista, ljudi su jako fini, upoznala sam mnogo, mnogo divnih prijatelja. Što se tiče same teme kulturno nasledstvo, jako je bilo zanimljivo zato što smo naučili dosta stvari o makedonskoj kulturi i čak smo napravili martovke, tako da je bilo jako zanimljivo, imali smo i praktičnih delova. I sada bih volela da svojoj drugarici prepustim da i ona nešto kaže. Ja sam Marija Marković, dolazim iz Srbije isto, iz Niša. Imam 18 godina i uređivač sam Wikipedije, Wikipedije Srbije. Nisam prvi put u Makedoniji, bila sam već, ali prvi put sam na Wiki kampu u Makedoniji i baš mi se sviđa, lepo je iskustvo, lepa je tema, zanimljiva. Upoznala sam puno ljudi, zanimljivo je to što smo upoznali osobe koje pričaju drugačijim jezikom i jednostavno bilo mi je lepo. Volela bih ponovo doći.